Буковски, значи, не може да издржите да не излажете. Тоа ви е во природата на партијата. Јас реков дека ги злоупотребувате митовите. Вие како политичка структура ги злоупотребувате митовите на македонската револуционерна борба за свои лукративни потреби од криминални побуди. Ние, за жал, со вас не можеме да се договориме што е национален интерес на Република Македонија. Затоа што за вас е нормално да се крши уставот. Ние бараме почитување на уставот. А нам ни импутирате дека сакаме да менуваме устав. Имате суспендирано уставно уредување на Република Македонија од страна на Ѓорги Иванов во моментов. Македонија е парламентарна демократија со парламентарно мнозинство, каде што ниту вие како политичка партија, ниту Ѓорги Иванов не дозволува тоа да оди напред. Нема поголем интерес за Република Македонија од почитување на нејзиниот устав. Нема поголем интерес за Република Македонија од развој на демократијата. Мирното примопредавање на власт, кое што вие во 2006 го добивте за 2 сата. За 2 сата. И измислувате митови за потребите на заштита на политичкиот, не толку колку што лично слободниот интерес на криминалната врхушка на партијата на која што припаѓате. Измисливте мит наречен Тиранска платформа и околу него елаборирате. И околу него елаборирате. И сега нас сите не убедувате, сите не убедувате дека постои нешто што го нема. Постои декларација на албанските политички партии. За пропагандистички цели ја нарековте Тиранска платформа. За пропагандистички цели. И сега кога треба да веруваме на лидерите на албанските политички партии? Кога кажуваат дека со вас се договориле за сѐ освен за СЈО, тогаш не треба да им веруваме, а за сѐ друго можеме да им веруваме по потреба за заштита на вашите криминални интереси. Ај договорете се со себе што сакате да направите во оваа држава. Во оваа држава има парламентарно мнозинство. Во оваа држава ќе има нова реформска влада. Позади ова парламентарно мнозинство стојат над 700.000 граѓани. Вие тоа треба да го прифатите или не го прифатите. Не можете, па овдека и сауто на говорница да правите, нам да ни импутирате нешто што го немаме направено како политичка партија. Па уште и ќе ни кажувате со каква програма ние да сме искочиле на избори, види богати. Кој сте бе вие? Што се замислувате бе вие? Кој сте вие, бе? Што вие мислите дека сте во оваа држава да им кажувате на други какво политичко поведение треба да имаат? Вие сте срам за Македонија. Вие сте срам за Македонија. Да ја сакавте, немавте толку немилосрдно да ја плячкате.